Не случайно изявата през поменикът на Коцо Рацин заповеля шанс. Ние сите се гордееме. С цел да се огледаме на идеалите на Рацин, кои са съпочената кръв за потопи с свободата и се вгради по създаването на Македония. Народно казано, Рацин и плеядата македонски революционери ни е подарила държавата на Тацна. И затова никой няма право от оваа генерация македонци да я разнебитува. Меѓутоа, идеалот Рацин и македонски революционери, кој го положи живота за Македонија, се уште не е завршен, бидејќи борбата за унитарна Македонија продолжува и по период на стекнувањето на независноста во 1991 година. Во моментот, сведоци сме на непријателите на Македонија и македонците повторно го изживеа страт старите сеништа со промовирање на некаква сеалбанска платформа за рушење на Македонија. Затоа, ги повикувам моите сограѓани, белешани, без оглед на национална, верска, партиска припадност, во наредните денови уште помасовно да излеземе и да поддржиме борбата за унитарна, суверена и самостојна Македонија. Да не дозволиме да заживее сеалбанската платформа, направена во Тирана за рушење на Македонија и македонците. Зврсто да застанеме против двојазичноста, да го одбраниме уставот, името и државата, грбот, гимната и знамето. За народно движење на Македонија единствено излезно решение е сите активности околу формирањето на новата влада да бидат прогласени за неуспешни. Се албанската платформа да биде ставена во аут и веднаш да биде распишани нови избори. Дотолку повеќе, токму надама има пон легитимитет да бара нови избори, бидејќи на последните избори на 11 декември листите на надама за избор на пратеници беа тргнати како резултат на политиката и политичките сценарија. Во овој светоносен момент за државата, ние како македонци, мораме да ги надминеме делбите и поделбите и заеднички да застанеме на браникот на татковината. Во овој момент, иднината на Македонија повеќе не зависи од власта, парите, партиите, туку само од народот, кој нешто представува домашно единство за одбрана на највисоките национални и државни интереси. Нека ми биде дозволено да упатам една порака до сите политичари кои што седат на две столици. Едно му се обраќаат на народот, а друго заговараат со европските институции и европските така наречени спасители кои се доваѓаат да не заговараат дека треба да прифатиме некоја платформа за која и самите кажуваат дека не е добра. Друго, да го зацувам ова што нам дедовците ни го оставија, но не и дедовците на балистите, на непријателите, него дедовците на оние кои што и ниденците, па и од Народно-освободителната војна на Југославија од 2.8.44 година ни остави оваа татковина да чуваме и да браниме. И сакаме на хан да му порачаме дека во колку не сака да седне со народот, едно треба да му биде јасно, дека како сите ние и он, после народот можеме да бидеме по-паметни. Затоа му советуваме и му благодариме за советите кои се ни ги дава, да ние си ја изградиме сами нашата иднина, сами да си го чуваме историското минето и имаме можност и сила да браниме ова наша претковина.